Како гола борба за власт ја карактеризира вештачки создадената политичка криза во државата од страна на СДСМ на синоќашната трибина во Зрновци. Предводникот на партиската група на ВМРО-ДПМНЕ, министерот за здравство Никола Тодоров. Тој низ примери зборуваше за деструктивната политика на неголемата опозицијска партија, која не нуди проект, ниту има изборна програма, а сака со лажни ветувања и создавање криза да дојде на власт. Тоа најдобро се гледа од начинот на кој се практицираат власта во министерствата, кои ги добија на подарок по договор во Пржино. Но престојните избори треба да ги демаскираат нивните намери, бидејќи според Тодоров, ВМРО-ДПМНЕ ќе победи уште поубедливо отколку на последните. Ни зема една година од вашите животи, една година од државата, една година можност за подобар и побрз развој на државата, но македонскиот народ не дозволи да биде изманипулиран, не дозволи да биде излажан, не дозволи да биде ставен во заблуда и да падне на ова сценарио кое што беше подготвено, ова деструктивно сценарио, кое што беше подготвено од СДСМ само со една цел, да ги донесе на власт. Доказ за тоа е овој изминат период во кој што СДСМ има свој министри во владата, има своји заменици во владата. Дали тие министри и заменици нешто сработија? Дали предложија еден проект? Дали реализира еден проект? Дали направија нешто со кое што ќе го подобрат животот на земјоделците? Ќе ги подобрат условите во градинките? Дали измислија некоја нова политика што ќе помогне на некои граѓани во државата? Не. Ништо. Едно големо ништо. Градоначалникот Блаже Станков нагласи дека власта на ВМРО-ДПМНЕ во Зрновци има реализирано над 30 на крупни проекти кои го подобрија животот на граѓаните. Најглавните важните проекти кои што беа навистина од витално значење за општината, тука се 4 локални патишта, изградбата на канализација во село Витовиште, комплетно завршена канализација во село Зрновци, реконструирање на општинскиот водовод и пуштање во функција. Сега веќе знаете дека рече се до секој семејство имаме вода за пиење, чиста вода за пиење. Направивме дел од речното корито, уредивме речното корито во село Мородис. За верските потреби на граѓаните во Мородис и во Витовиште изградивме цркви, помогнавме во реновирањето на црквата во село Зрновци. Направивме една куќа во село Мородис, кај што можеме, сместивме огромен број на експонати кои што се сведоци на минатото. Покрај тоа, представници на владата ги промовираа новите мерки и проекти во сферата на вработувањето и земјоделието.